Горазд, ја испуштивме победата на една минута пред крај. Се чини дека последните 20-тина минути некако како да ја загубивте концентрацијата, притисок на Ренова кој на крајот за жал резултираше со автогол. Да, честитки до сите актери на овој натпревар. Тоа е. Фудбалот е, значи, да се игра сѐ до последната минута, до последната секунда, ја тоа го потенцирав и во изјавата пред натпреварот. Штета, да, изгубивме, да, можам да кажам, два планирани бода, меѓутоа животот иде понатаму, што да се прави. Тоа е точно дека последните 20 минути пробавме да освежиме, последните 5 минути, баш кога рековме дека ја легнавме, што се вели, топката, го примивме тој несреќен гол. И така да сега мора да заборавиме што побрзо овој натпревар и психички да бидеме спремни за веќе следниот натпревар против Струга Триумф на гости. Што го одлучи овој натпревар, овој гол? Рековме, последните 20-тина минути падна концентрацијата. Вие се обидовте со четири измени да ја освежите и средината на теренот, и одбраната да зацврснете. Меѓутоа не успеавте да го одбиете тој притисок кој Ренова го направи. Да, они во последните 20 минути, што се вели, фрлија на една карта, губеа со 1-0 и се обидоа нормално со напади, со долги топки да стигнат што е можно поблиску до нашиот гол. Се обидовме, меѓутоа, еве, играчите, на пример, не успеавме да одговориме, не бевме, како се вели, доволно сконцентрирани за да можеме тие некои чисти топки, што се вели, да ги решиме што е можно побрзо. А не смееме да заборавиме дека при резултатот од 1-0 во почетокот од првите 20 минути во второто полувреме имавме, ајде да не речам три, меѓутоа две шанси кои што мораше да се валоризираат со гол. Ренова конкретно не ни створи шанси со оние напади само од бочните позиции, на тоа и се потенцираше на играчите дека треба да внимаваат на тие топки, меѓутоа, ете, концентрацијата попушти, примивме гол на 2 минути пред крај и животот оди понатаму. Тоа е. Струга е следниот противник, дали се надевате дека таму е, можеби, да компензирате? Значи, ја реков, секој натпревар ќе одлучуваат нијанси, така да веќе мора да го заборавиме овој натпревар што е можно побрзо и да се концентрираме веќе на следниот натпревар против Струга. И нормално дека само доколку во мислите сме сконцентрирани и веруваме во себе, ќе имаме и позитивен резултат.